Ги препознаваме предизвиците со кои се соочи Северна Македонија за да го постигне полноправното членство во НАТО и од неа се бара уште за да пристапи кон Европската унија. САД стојат цврсто за Северна Македонија во спроведувањето на реформите кои ќе ја зајакнат економијата, инфраструктурата, јавниот и приватниот сектор, но и заедниците и ќе ја подготви за незиното природно место во ЕУ. Тоа вклучува владење на правото и промена на законите. За премиерот, борбата против корупцијата е од клучна важност. Како сојузници во НАТО, нашето партнерство никогаш не било посилно и му честитам на премиерот за исполнувањето на 2% од БДП наменети за одбраната, но и за поддршката на Украина. Иднината на Северна Македонија е светла и ќе останеме покрај вас за исполнување на вашите цели за просперитетна демократија, целосно интегрирана во Европската унија. Несоодветно е на мене да зборувам за новата американска администрација која треба да дојде, но во преостанатите месеци нова администрација ние ќе продолжиме да ги вложуваме нашите напори и политики во однос на Северна Македонија. Сакам да потенцирам дека нашата поддршка во борбата против корупцијата е нешто многу сериозно и нешто со што се справуваме на неколку начини. Имаме неколку програми, а во однос на црната листа не можам да зборувам во детали, но тоа е наш приоритет. Имавме навистина искрена, пријателска билатерална средба, во која што кога разговараат пријатели не може да не се разберат. Логично е дека ќе се разбереме. Она кое што станува на нас е да бараме решение да овој процес отпочне, но и да се заврши. Тоа е многу важно. Ние не сакаме да се надпреваруваме во оваа трка само за да почнеме, туку сакаме и да завршиме. И такво решение треба да бараме, која ќе почнеме врз основа на пристапот merit-based, односно колку сме направиле, колку реформи сме испорачале, колку сме брзи во тој процес, да го завршиме и, како што кажа господинот Касанов, да го завземеме нашето природно место во рамките на Европската унија, ќе го цитирам делот од неговиот говор. Тоа е она кое што ние го правиме. А во меѓувреме треба да си завршиме и многу домашни задачи. Слушнавте, тука е борбата со криминалот и корупцијата, нешто за кое што јас 6 месец зборувам, нешто за кое што граѓаните нас не обвинуваат како влада, зашто сме немоќни да испорачаме одговорност, зашто некои луѓе не се одговорни, а сите знаеме што све направиле и како направиле. Во делот на економските реформи, тука постигнуваме резултати, во делот на подобрување на стандардот на живење на граѓаните.